Битолскиот прволигаш Пелистер за 1 јули ги закажа подготовките за новата сезона, откако битолчани лани завршија на второто место во Втората лига и се изборија за враќање во фудбалската елита на Македонија. Стартот на подготовките ќе се случи во понеделник со првиот тренинг кој е закажан за во 17 часот на градскиот стадион Петар Милошевски во Битола. Од клубот посочува дека се работи на формирање на ростерот за новата сезона, за што ќе информираат навремено. Клубот напорно работи за формирање на ростерот и наскоро ќе ги официјализира фудбалерите кои ќе дојдат во клубот и оние кои настапуваа минатата сезона и ќе продолжат да го носат нашиот дрес. Клубската управа, во координација со стручен штаб, го користат овој долг преоден период кој ни претстои за дефинирање на екипата на мирен начин со правилни потези паралелно со можностите што ги има клубот. Спортскиот сектор заедно со стручен штаб работат напорно околу засилувањата, каде што мислат дека имаме потреба за истите. Затоа не сакаме да се шпекулира со имиња и друг тип на информации и новитети, додека трансферите и новитетите не бидат официјално објавени од нас, се вели во соопштението од битолскиот прволигаш Пелистер. Пелистер во сезоната 2021-2022 испадна од Првата лига како последно пласиран со 14 бодови, а по две сезони во Втората македонска фудбалска лига битолчани се вратија во фудбалската елита на Македонија.